Помеѓу двајца малолетници на возраст од 13 и 16 години од Гостиварски градец се случила тепачка вчера вечер околу 20 часот. По вербалната расправија 13 годишникот со метален боксирач гудрил другото лице нанесувајќи му видливи повреди. Откако биле повикани на разговор, одземен им се боксирачот и еден скалпел. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за сообраќајна несреќа која се случила вчера околу 12 часот на улица Видуе Смилевски Батово Тетово. Во несреќата учествувале патничко возило Opel Corsa со скопски регистарски таблички, управувано од 24-годишниот жител на Скопско Бојане, Golf со тетовски таблички, управувано од 44-годишен тетовец и 53-годишен пешак од Тетово. Пешакот и двајца со патници од Opelот се пренесени во Тетовската клиничка болница, а по укажаната помош пуштени се на домашно лекување. Првично и неофицијално причина за несреќата е неприлагодената брзина, додека материјалната штета се проценува на околу 25.000 денари. По извршениот увид, полицијата ги расветлува сите поединости поврзани со несреќата.